Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Трет ден владата на СДСМ молчи за екскурзиите на шесте владини службеници кои биле во Софија, најверојатно запишани како новинари. Шест службеници, на чело со директорот на СОЗР Пеце Мирчевски, биле три дена во Софија на трошок на државата, за да помогнат во организација, како што велат, на заедничката седница на владите на Македонија и Бугарија, притоа на седница на владата на Република Македонија никаде не било изгласано дека и тие може да одат на државен трошок. Туку било изгласано само дека патните трошоци, превозот и смештајот се, сместувањето, пардон, се покриени за новинарите. Очигледно овие шест луѓе од СОЗР биле на државен трошок три дена во Софија, во редот со новинарите. Зошто од владата и од СОЗР не приложат писмен доказ од седницата каде што изгласано да одат и шестмината вработени во СОЗР и во владата, како организациска поддршка и да потврдат, впрочем, дека не биле впишани како новинари? Владата одамна е само една испостава за луксузирање и испостава за екскурзии на државен трошок. Луксузот на грбот на граѓаните е начин на живот на функционерите на СДСМ. Во време на сериозна економска криза, нерационално трошење на непродуктивни трошоци, ниско ниво на капитални инвестиции, немање идеја и визија како да се решат проблемите на граѓаните, немање идеја и визија како да се заштити стандардот на граѓаните од вртоглавата инфлација. Но затоа владата на СДСМ се професионалци и махери за скандали. Скандалозно е вработени во државни институции да се вбројуваат во редот на новинари, така да патуваат на службени патувања, само и само за да си ги покријат трошоците. Како што порачавме и вчера, штури деманти без докази се само потврда за овој скандал. Најмалку што можат да направат е да ги вратат парите во државната каса и да сносат одговорност за овој скандал. Благодарам.